Добар ден, ученици! Моето име е Николинка Ќамилова. Јас предавам англиски јазик во Основното училиште „Петар Мусев“ во Богданци. Денес ќе учиме за компаратив на придавки. Comparative of adjectives. Пред да видиме што е тоа компаратив и како истиот се прави во англискиот јазик, да видиме што е тоа придавка. What is an adjective? A word that describes the noun. Што е придавка? Збор кој ја опишува именката. Да видиме неколку примери. A fast car. Брз автомобил. A beautiful doll. Убава кукла. A tall man. Висок човек. A nice book. Добра книга. Што е тоа компаратив? Компаратив е споредување на две именки. Да ги видиме примерите. The blue bag is bigger than the red bag. Сината чанта е поголема од црвената чанта. Овде ги споредуваме двете чанти. China is larger than Macedonia. Кина е поголема од Македонија. Овде ги споредуваме двете држави. The cheetah is faster than the lion. Гепардот е побрз од лавот. Овде ги споредуваме двете животни. Во англискиот јазик, кога збориме за поделба на придавките, треба да знаеме дека тие ги делиме на short adjectives, кратки придавки. Овде спаѓаат едносложните придавки fast, slow, big, tall, fat и двосложните придавки gentle, crazy, happy и на долги придавки, long adjectives: beautiful, dangerous, interesting. Како едносложните кратки придавки прават компаратив? The short one-syllable adjectives form comparative by adding er to the end of the word. На придавките им додаваме наставка er. Fast, faster. Slow, slower. Некои придавки, како овие, не трпат никаква промена при додавањето на наставката er. Но други придавки, како на пример придавките big и fat, кои завршуваат на самогласка па согласка, последната согласка ја дуплираат. Bigger, fatter. Како двосложните придавки прават компаратив? Некои ја добиваат наставката er. Доколку придавката завршува на буквата y, истата се брише и се заменува со буквата i. Happy, happier. Crazy, crazier. Доколку придавката завршува на er, le, ow, само додаваме наставка er. Narrow, narrower. Gentle, gentler. Некои двосложни придавки прават компаратив кога пред нив ќе го стават зборчето more. На пример, honest, more honest. Famous, more famous. Polite, more polite. Useful, more useful. Helpful, more helpful. За да формираме реченица во која ќе има компаратив, исто така ни е потребно и зборчето than. The car is faster than the bike. Автомобилот е побрз од велосипедот. The snail is slower than the rabbit. Кожавот е побавен од зајакот. The elephant is bigger than the hippo. Слонот е поголем од нилскиот коњ. Ајде да ги ставиме придавките во компаратив. A whale is, that's right, a whale is bigger than a lion. The giraffe is, you're right, the giraffe is taller than the hippo. The tortoise is, very good, the tortoise is slower than the rabbit. This dog is, excellent. This dog is cuter than ours. Yesterday was, you're right. Yesterday was hotter than today. Jack is happier than Jason. Браво, ученици! Бевте одлични! Доколку сакате повеќе да вежбате компаратив, може да ја посетите интернет страната. До гледање!